Dobar prodavač ne se javlja na oglas. Loš prodavač ne vredi pet pari. I sega prašanje je to. Kako su ona što već imame na raspolaganje, s ovi ljudje koji što već imame, da napravime top ekspertski prodavačben tim? Odgovorot je mnogo jednostavan i leži u samo ovo dva čekori. Prvo to je, nivnite prednosti stavi gi u funkcija, a второ, raboti na nivnite nedostatoci. I sve to ovo bi bilo super jednostavno, koga bi bilo taka, no ako je taka, ti denes ne bi ja gledal ova podcast epizoda i tokmo zato v ova podcast epizoda će zboruvame za to kako da napraviš od prosječen ekspertski profesionalen tim za prodažba. 99 od 100 predprijemači, koga i da im postavam prašanje? Дали би биле посречни кога би правеле поголем промет? Сите 99 луѓе одговараат потврдно. Кога ќе го поставам второто прашање, дали активно работаат со нивниот продажен тим, 99% лутаат очите лево-десно, горе-долу, одговараат па може би, па да, па недоволно, што само ми дава дознаење дека број 1 грешка на собствениците на бизнис е што не работат со луѓето. И секако знаеме дека е така, но сети се дека првата улога на твојата задача како предприемач е да работиш со луѓе. Затоа што во бизнисот не победуваат најпаметните, не победуваат најтрудолюбивите, не победуваат оние кои што се заглавени по цел ден во оператива, туку оние предприемачи кои што ќе пронајдат начин да им помогнат на своите продажни тимови како да заработаат повеќе пари. И тука доаѓаме до првиот чекор, а тоа е дека ниту еден човек во твојот бизнис не работи за тебе, туку работи за себе преку твојата компанија. За да ти биде појасно, ќе ти кажам малку за мојата историја, па ќе ти дадам еден пример од пракса. За сето ова што ќе го зборуваме денес да биде применливо и 2024 година биде токму една од најдобрите твои, а во овој случај биде најслаба година до сега. Зошто велам најслаба? Затоа што после 2024, доколку го примениш до чекор, до збор, се ова што ќе го зборувам, секоја следна година ќе ти биде само подобра. Затоа, одвој време и доколку ме гледаш во автомобил, во движење, во пешачење, додека возиш, не знам, велосипед или автомобил, само стопирај го ова, пиши си подсетник кога ќе дојдеш дома или во уредот, во канцеларијата, со лист и пенкало, се ова што ќе го зборувам да го забележиш и активно да работиш чекор по чекор, ако сакаш сето ова да функционира за тебе. Супер! Во пред десетина години влегов во една мултилевел компанија, а се со една цел, а тоа е да научам повеќе за продажбата. Ми изгледаше како логично, бидејќи во тој период и немав нешто посебно финанси, како би можел да инвестирам во своје знаење, односно да имам ментор со кој што ќе ми помага, нели, ќе работиме заеднички, за да ми ги унапреди, нели, вештините за продажба, комуникацијски и се останато што ќе зборуваме денес. И токму ми изгледаше како најлогично, си велам, па ем ќе заработам, ем ќе научам подобро за продажба, секако дека тие, нели, мултилевел компании се насочени кон едукација на луѓето, бидејќи се платени по учинок, односно, што ќе наплатат, што ќе направат промет, дел си земаат провизија од тоа, и плюс за тоа од нивно одвојување време, што го пренесуваат знаењето на нивните соработници, нели, добиваат менторска награда. Велам, бомба, токму ова е тоа што ми треба. Но што беше абсурдот, а тоа е дека најголем дел од луѓето, или ти тие менторите погоре, буквално не им е ама баш ич гајле за тебе, како ти се чувствуваш, што ти знаеш или не знаеш, што тебе ти треба или не ти треба, туку едноставно си го гледаат само својот джеб, а од друга страна тебе ти продаваат ефтини кикирики мотивација, нели, работи, закажувај состаноци, труди се повеќе, па ти треба да добиеш што повеќе одбивања, нели, како ќе одиш, изградиш искуство, побарзо ќе напредуваш и се е тоа супер. Но, ако не знаевме дека има луѓе кои што се интровертни и екстровертни, ќе речевме дека со мене нешто не е во ред или со некои други луѓе нешто не е во ред,
Но од денешен аспект само знам дека едноставно не секого за се е, односно не секој бизнес е за секого. Дали може секој? Апсолутно да, но дали секој бизнес е за секој е, тука е таа тенка разлика. Токму затоа и излегов од тој тип на бизнес, не велам дека е погрешен, апсолутно е супер како бизнес, но јас инвестирав и те како и време и пари да научам повеќе, затоа запишав и доста бизнес академија и коучинг академија и соработував со ментори кои што ќе ми помогнат, нели, да ги развијам овие вештини како би го развил и својот бизнес, затоа што знаеме дека продажбата е крвоток на секој еден бизнес, односно колку денеска ќе се продаде, толку твојот бизнес ќе обстои на долги стази. Е сега, што е тоа што го приметувам кај сите без разлика низ мојот бизнес и, нели, како ментор соработував и со мултилевел компании, односно со ти продажни тимови и помагав и на маркетинг агенции и на агенции за недвижности и за комерцијални тим. Значи буквално мислам дека веќе и не постојат некои бизниси за кои што веќе немам искуство. Едно што забележувам постојано се врти во секоја една компанија, а тоа е дека предприемачите, собствениците, тим лидерите, директорите на продажба не работаат со своите продажни тимови. Токму затоа, ако си ти еден од нив кој што исто важи за тебе ова, тогаш само земи си лист и пенкало и запиши дека првиот чекор буквално е да дадеш изјава дека следната година ќе се посветиш на развивање, на вештини, на знаења на твоите продажни тимови. Оти повторно ќе ти кажам дека ниту еден човек не работи за тебе, туку работи пред се за себе преку твојата компанија. Тоа значи следно. Ако сакаш да ја развиеш продажбата, на првата лекција која што буквално немој да си дозволиш таков луксус да работиш на слепо или да го водиш твојот бизнис со врзани очи. Значи, буквално се живо, секој еден сегмент во продажбата, се она што се случува помеѓу почеток на разговор и затварање на продажба, се она што следи помеѓу сите чекори, буквално да ги евидентираш, да ги поделиш по делови и за секоја една фаза во продажба да водиш евиденција. Тоа значи, доаѓаме до првото правило кое што гласи дека не можеш да подобриш нешто што не знаеш, односно што не го мериш. Значи, за секој еден од твоите продажни луѓе ќе треба да забележиш колку денеска имале повици, колку имале квалификувани лидови, колку успеале да затварат, односно да закажат следен состанок, колку имале презентација, кои презентации дознале за потребите, за болката, дали поставиле индикатор на болка или не, дали дознале кој плаќа за таа услуга или не, што ќе ги чини ако не донесат за одговор денеска и што значи доколку тој проблем го задржат и во иднина. Следна работа. Колку направиле презентации, колку тие презентации затвориле со продажба, а колку требале да се повторат, односно имаат повторно презакажување за следна фаза за уште еден продажен разговор. Колку е просечна продажба по лице, кој продавач, кои производи ги продава или услуги, колкава е просечна премија. Значи, буквално се ова што ти го зборував треба да составиш една чеклиста која што ќе има KPI, нели, како Key Performance Indicator или ти индикатори на перформанс, како би знаел што се случува на дневна, на неделна, на месечна, на квартална, на годишна база. Сега, кога ги имаш овие сегменти, сите поставени, следен чекор ќе ти биде втората фаза, а тоа е анализа. Да забележиш каде се крие проблемот позади секој еден човек. И да бидеме реални. Ниту еден човек не е фата моргана или не е професионалец во секој еден чекор, затоа што сме се луѓе сите и сите имаме своји предности и своји недостатоци. Значи, кај некој човек ќе забележиш дека одлично закажува, но лошо затвора продажби. Некој одлично затвора продажби, но има мал проток, односно мал број на лидови. Кога ќе ги направиш овие анализи, точно ќе дојдеш до заклучок да видиш што се случува индивидуално кај секој еден продавач. Следна работа што лесно ќе дојдеш до заклучок кога ги имаш тие јасни броеви е да видиш
Што е тоа што треба да го унапредиш кој секој еден индивидуално, но не само на во Excel кога се ова ќе го евидентираш и да дојдеш до генерален заклучок за сите продавачи, туку да направиш индивидуален план за секој еден продавач. И знам дека ова е главоболка за голем број на луѓе, но сети се дека успеваат паметните луѓе, луѓето кои што ќе ги опфатат и продажните тимови, кои што ќе ја решат и нивната болка, и болката на неговите потенцијални клиенти. Тоа значи дека и ти како челник на твојот тим, треба да се ставиш во улога да продавач, кој што ќе ја продаде оваа мисија, оваа визија, оваа стратегија за која што ти зборувам во иднина, оти се ова што ќе ти го зборувам сега, ќе заврши само како една само добра идеја и никогаш нема да ја реализираш, бидејќи сети се само колку пати одржа состаноци и знаеш дека 2-3 дена луѓето се мотивирани, а после тоа скоро и да заборавиле дека нешто сте се договориле. И често пати луѓето доаѓаат, ме прашуваат, Александар, како да ги мотивирам луѓето, секогаш, буквално секогаш им велам само една работа, а тоа е дека престани да ги мотивираш другите луѓе, престани да се замнесуваш и да размислуваш за другите луѓе, туку мотивирај се себе и пронајди мотивирани луѓе. Оти човек кој што не е мотивиран, човек кој што не размислува за себе и за својата иднина, човек кој што нема идеал за кој што живее, тој едноставно не е вреден за себе, а како ако не е вреден за себе, тебе ќе ти го унапреди твојот бизнес, значи едноставно немаш таков луксус. А одговорот е, значи, пронајди мотивирани луѓе, овозможи им ти правила на игра, овозможи им инфраструктура, дај им јасна насока и пушти ги да си ја работаат својата работа и трни им се од патот. Значи, она што е интересно, еве ќе ти дадам еден пример, кога со еден клиент работевме за унапредување на продажбата, вели абе Александар, како да ги мотивирам? Многу просто, само обиди се да се ставиш во нивни кондори. Што е тоа што нив би ги мотивирало? Зошто доаѓа на работно место? Зошто токму од 1000 компанији, барем денеска, имаат огромен избор, зошто токму тој донел одлука да работи во твојата компанија? Значи, или едноставно е залутан, не знае шо прави, или од друга страна гледа некоја си визија како ќе напредува преку твојата фирма, или ако ништо друго, барем гледа да научи некоја школа како тој утре да отвори свој бизнес, па да научи нешто, нели, во твојата компанија. Значи, еве ти еден чекор, кој што секогаш им го препорачувам на луѓето, а тоа е, земи ги твоите продажни луѓе, луѓето во продажбата, излези од канцеларија, земи еден човек и секој ден, следниот период, искористи прилика да поразговараш како човек, со твојот продавач. Значи, немој тоа да го правиш во канцеларија, бидејќи во канцеларија, врзуваме асоциации, тие те гледаат како предпоставен, ќе се вардат, не се чувствуваат слободни да искажуваат, нешто ќе премолчат, внимаваат некој да не ги слушне, нели, сепак зборуваме за интимни работи, па од тука, еве ти го мојот предлог, а тоа е, излезите на кафе, излезите во природа, на движење, небитно, и заинтересирај се само како човек. Како си, што правиш, што правите дома, добри сте, не сте, што планираш во иднина, дали може би сакаш нова куќа, нов стан може би, како сте дома, ве бере, не ве бере, се спроширили семејството, заработувате добро, не заработувате, кога не би било проблем, каде би одел следната година на одмор, зимски, летен, би сакал ли повеќе викенди да патуваш, да не патуваш, кои дестинации би сакал да ги посетиш, што би сакал за своите деца, да им обезбедиш може би едукација, може би некакво си искуство. Значи, едноставно да се интересираш како човек за човек, бидејќи тоа се твои луѓе, вие сте блиски луѓе, вие имате заедничка цел, нели, да успее и вашиот бизнес и неговото работно место, да заработи, нели, да си ги оствари своите цели, а секако и ти и твоите. Потука, зошто да глумиме нешто што не сме, кога првенствено сме луѓе и да разговараме најнормално со луѓето, нели? Е, сега што се случува? Магијата ќе забележиш на секој еден ваков разговор, а тоа е првото фрапантна работа, а тоа е дека луѓето едноставно не се навикнати никој така да разговара, па често пати кога зборував ја со мојот тим така во минатото, велат, абе мене татко ми и мајка ми не ме прашале за ова, и логично дека луѓето и немаат одговор, што значи дека може би првиот разговор ќе биде повеќе само да ги охрабриш да почнат за прв пат нешто такво да размислуваат, дека е можно,
Оти луѓето знаеш какви се размислуваат во кутија и колку заработувам толку, колку имам режиски трошоци толку, што ми останува толку и се движат во рамките на тоа што го имаат и многу малку од луѓето сонуваат за нешто повеќе. Токму затоа и ти овој прв разговор, да видиш нели колку заработуваат дома, што е неговата мотивација, оти тамо, тамо лежи продажбата, тамо лежи успехот, не лежи позади Excel табелите, твоите луксузни производи и квалитетната роба која што ја имаш или не знам некои глупости. Значи, ако продажбата зависи од луѓе, ако ние сме луѓе како предприемачи, продажниот тим се луѓе, клиентите се луѓе, логично дека нашиот фокус треба да биде да видиме како луѓето размислуваат, што е тоа што ги мотивира, зошто носат едни одлуки, зошто други одлуки, зошто имаме навики кои што не вртат во круг, зошто не сакаме да размислуваме на поголемо, зошто не сакаме да бидеме поамбициозни. Таму лежи развојот во твојот бизнис. Сега, кога ќе направиш разговор со сите твои тимови, земи после секој еден разговор се додека ти е свежо, запиши си што е тоа што го мотивира, што е тоа што го сака. И ќе забележиш, вау, дека луѓето едноставно знаат што сакаат, дека луѓето имаат мотивација, дека луѓето не се току така обезхрабрени без веза, дека луѓето се исти сите, дека сакаат, сонуваат нешто повеќе, но едноставно само си дале забрана да не сонуваат, оти некој не програмираше цел живот, изминатите години и телевизијата и медиумите, едноставно да не сонуваме повеќе, зашто немам време во оваа епизода да зборувам, а ќе зборувам за некоја следна кај што ќе зборуваме за мајндсетот, за програмирање, за условување и останато. Значи, кога ти ќе ги охрабриш, се живо запиши, може би сака нов автомобил, може би сака нов стан. И сега, првиот тоа нешто до кое што доаѓаат сите луѓе е, абе знаеш, јас сакам нов стан, ама кај да најдам сега 100.000 евра, 780 да купам стан, уште 230 да го реновирам, односно да го уредам, нели тоа се многу пари. Се ќе рече јас со 500, со 1000 евра, како не можам, нели јас би сакал, ама од каде? Немам заште да може би, нели, немам и ни кредит не ми даваат, не сум способен. Епа, токму тоа е твојот прв чекор. Како ти да му помогнеш да ги оствари неговите цели, преку твоја развојна стратегија, да имате допирни точки и он си остварува свој, а ти си остваруваш свој. И сега знам дека ова ти изгледа збунето, но еве како тоа го правиме и како тоа го направи со една фирма, каде што буквално имаме вин-вин топ позиција и оваа година веќе го надминаа пати 7 нивниот развој или продажбата, како сакаш. Што направија овие луѓе? Го обавија овој разговор со сите вработени, дојдоа до сознание што ти е сакат, еден сака автомобил, друг сака стан, трет сака патување и за сите направија индивидуален план. Што тоа значи? Ајде да си играме малку. Да пресметаме, колку би чинело тој еден стан? 100.000 евра? Супер! Колку ти пилеме сега заработуваш во моментот? Па да речеме заработуваш 700 евра. Колку е рата за кредит? Тој нема појма, па затоа ти треба да направиш чекор плюс, да ги посетиш сите банки и да провериш каде се најдобрите услови. Сега, кога ќе дојдеш до кредитната способност, кога ќе дојдеш до каматите, до условите кои што банките ги пружаат, ти со тој крајен износ, со неговата желба, квадратура, детска спална, ходници, чуда, што сака, кој е тој негов идеален дом, плюс колку би чинело инвестирање во то, да се уреди тој, нели, мебел фактички во тој стан, па кога ќе пресметаш на колку е тоа на 10, на 20 години да се земе кредит, и кога ќе пресметаш колку е таа рата, ќе дојдеш до фантастичната мотивација за твојот продавач. А фрапантната информација е дека може би само 200-300 евра чини рата месечна за сето тоа да си го дозволи овој твој вработен, или може би ако е за автомобил, може би таа сума и да е помала или за некоја друга мотивацијска цел која што ќе има лицето. И сега, ќе речеш супер, пресметавме колку е станот, пресметавме колку се каматите, пресметавме колку е рата и овој човек не може да си дозволи. Е, супер, епа која е твојата улога како предприемач? Дали да му помогнеш на овој човек или едноставно затоа што ти само што го плаќаш и му даваш услови и он треба да трча да се утепа од продажба за ти да заработуваш, а тој да не види белден? Епа, не.
Първа, втората твоя задача е следна работа. Да седнете заедно и да направите план. Како можеш ти да му помогнеш да продава повеќе, каде што тој би ја заработал таа месечна рата. И еве од пракса како тоа изгледа, како тоа го правиме со луѓето од продажбата, седнуваме еден по еден, немој ова да го правиш групно, оти луѓето се едни во група, а сосема други кога се сами, и токму затоа направи еден разговор, нели, со тоа лице и многу едноставно. Првото прашање гласи до него, а не до тебе, оти он е на терен, тој е со продавачите, тој е со луѓето, тој е со неговиоте потенцијални продавачи и тој најдобро знае како да ја разбие продажбата, само едноставно не сака да мисли. Па затоа првиот чекор ќе ти биде да седнеш и ти да му поставиш прашање, како пиле мое, можеш ти сега да заработиш повеќе пари, како би ги обезбедил овие средства. Значи, во рамките на твојата компанија, како може да продава повеќе за да му дадеш зголемување. Или да не филозофирам многу, многу едноставно прашање би гласело: окей, сега знаеме колку пари ни треба, дали имаш предлог и дали гледаш некаков начин како можеме заедно јас да ти помогнам сега да ги заработиш овие пари и уште следниот месец да земеме кредит и мојата фирма преку твојата работа да може да ти го овозможи ова што сакаш, а тоа е да имаш топ стан за тебе и за семејството сега, не по 20, по 30 години. И тогаш ќе се изненадиш колку луѓето се умни, колку се паметни и колку навистина имаат идеи, но ги чуваат за себе. Зошто? Треба три подкаста да снимам за ова и затоа нема да зборуваме премногу, но само примени го ова и ќе забележиш. Следна работа што треба да направиш е да направиш проценка за неговите способности. Зошто проценка? Затоа што секој еден во оваа фаза ќе биде мотивиран, како ти, така и тој, но немате јасна метрика, јасна бројка, конкретни работи, како ти би му помогнал во иднина, оти сети се дека е човек и дека има навики, а дека сме збирна повеќе од 97% на навики, секој дневно правиме се едно исто, и дека логично овој човек за една недела две ќе заборави за се она што сте се договориле и ќе има изговори после, па тоа е, па пробав, па видов, па не видов, а тоа е најмалку нешто што сакаш да го знаеш. Значи, одиме кон стратегија, а тоа е како сето ова што го зборуваме да обстои долгорочно. Па еве како. Сега, ако се сеќаваш пред малку кога го започнував овој подкаст и реков, цела продажба од почеток, од ало до затварање на продажбата се состои од повеќе фази. Се сеќаваш дека ти набрав некои клучни перформанс индикатори, а тоа значи дека цела продажба треба, нели, да ја поделиш по сегменти, како би знаел на што треба тој да унапреди. Значи, една анализа за што, во што, во кој сегмент е добар, во кој е просечен, а во кој е катастрофа. И сега што е поентата? Оно што функционира, не чепкај. Значи, тоа е во ред, зошто да расипуваш нешто што е добро. Но, ако забележиш дека лошо му оди телефонско јавување, може би закажување, може би затварање, може би има предрасуди, може не знае да решава изговори, можда нема, значи, не знам што и да е, ти од продажните разговори и од анализата ќе пронајдеш кои се неговите слабости и она што треба да го содржи заедничкиот план за развој ќе треба да биде следно. Ајде, пиле мое, ја и ти сега да направиме еден здрав разговор, машки разговор, а тоа би значело: ова се твоите податоци. Дали се согласуваш дека ова ти оди супер, ова ти оди супер, ова ти оди супер, но ова помалу, ова уште помалку, ова уште помалку. Така е. Поентата е вин-вин да се согласите дали е тоа реално тоа што ти си го согледал или не врз база на бројки. Супер. Кога ова се си утврдил, следно ќе биде работа која што е многу важна, а тоа е да добиеш согласност од неговата страна и ветување дека заеднички ќе работите на неговите недостатоци за да може да биде, да има испорачува поголема вредност, а тоа во пракса би значило повеќе затворени продажби, поголем приход, а тоа значи и ти заработуваш повеќе и тој си го отплаќа безбедно станот. Што значи дека ќе треба да се пронајдат една до две, максимум две вештини или способности на кои што ќе посветите цела следна година фокус како би ги онапредил. Немој, иако забележиш дека има повеќе слабости, немој да работиш во ширина на 100 слабости, затоа што подобро е
една вештина секој квартал да му зголемуваш, па на крајот на годината да дојдете до 4 клучни топ вештини унапредени за 100%, отколку да започнуваш 100 во ширина и ниједна довршена и на крајот двајцата да се изгубите. Следна работа што ќе треба, откако ќе се договорите, да му обезбедиш материјали за учење, односно како тој сето тоа може да го знае. Па една наједноставна финта ти е од другите твои продажни тимови да видиш ако некој веќе има вештина која што ја владее, а на овој твој продавач му недостасува, да имаат размена на искуства, да одржиш работилници, тренинзи на размена на искуства. Овој твој продавач може би е сосема добар во нешто што овој другиот не е и на тој начин да ги унапредиш двајцата. Но поентата е повторно, долгорочно да мериш се живо што се случува во позадина, како би знаел дали одите кон целта или не одите. Ќе се зачудиш колку луѓето во овој сегмент се мотивирани, колку ќе започнат самите да читаат, да пребаруваат, да споделуваат искуства. Зошто? Затоа што, пријателе мој, се мотивирани за себе, а не се мотивирани за тебе. Она што ти ќе треба само да им овозможиш е да ги прашаш како јас, како собственик, како тим лидер, како директор на продажба, зависи која функција ја имаш, можам да ти помогнам сето ова да го оствариш подобро. Оти и гледај каде луѓето греши. Луѓето кои што се собственици мислат дека тоа што се собственици ги плаќаат, луѓето дека овие треба самите да кршат глава и затоа ги плаќаат. Но абсурдот е дека не е така, и ти и јас ова го знаеме потајно, но едноставно не сакаме да веруваме. Кога вработуваме директор на продажба, самата позиција директор, луѓето мислат дека е сега он конечно треба да одмори, помалку има грижи, а реалноста е дека сега тоа што тој можеби не продава, не е во оператива и дека не е се бави со физички активности, напротив, дека неговата работа завршила, туку напротив, него го плаќаме токму за ментално, односно да повеќе троши време на размислување, на се ова што го зборував, за стратегија, за планови, за унапредување на луѓето, односно како да им помогне да имаат поголема вредност, а не тие да одмарат, да не зборувам ешалони и нивоа организацијски подол. Што значи, поентата е следна. Како да им служиш повеќе на луѓето? Е се. Кога се ова ќе го завршиш, што тебе ти останува? Најважната работа, а тоа е ти да бидеш дисциплиниран и да обстоиш до крај. Најголем дел од луѓето паѓаат токму овде. Ќе го имплементираат ова што зборуваме, ги надеждиле луѓето дека ќе работаат повеќе, дека ќе имаат нели мотивација, дека нешто ќе променат, и на крајот овие луѓе забораваат. Зошто? Зато што се цел ден во оператива, блиску станало до први па им требаат финанси, се нешто хитно битно излегло и на крајот го забораваат. Значи, запиши во твојот календар еднаш неделно, кој ден, во колку часот, токму секој буквално период ќе размислуваш за ова што зборувам, кој бројки ќе следиш, кога ќе ги анализираш, како ќе им помогнеш и буквално секој дневно одвој утрински 10 минути со твојот продажен тим да разговараш кој им е планот на денот, кој им се целите, кои објекти ќе ги посетат, со кои клиенти ќе разговараат, со кого до каде се, со цел јасно и гласно да им укажеш дека доколку ти не мериш на дневна база, доколку ти си дозволиш таков луксус да ги препуштиш сами на себе, доколку ти си дозволиш таков луксус да не им дишиш во врат како ментор, дека едноставно сето ова ќе падне во вода, затоа што сме луѓе, затоа што имаме навики и затоа што тешко менуваме навики. Значи, повторно ќе кажам, се ова што го зборував до сега, само сети се дека ти сето ова најпрво треба да си го продадеш себе си, да бидеш дисциплиниран во се ова што зборувам, па дури потоа да почнеш сето ова да го имплементираш, оти факт е да некаде ќе застане сето ова што го зборувам. Како знам, човек сум, истото ми се случува и со мене, и со мојот продажбен тим, и со тимовите со кои што сум соработувал до сега. Значи, не ги барај проблемите во други луѓе, туку барај се себе. Тимот не е мотивиран, ти прашај се зошто не си мотивиран. Луѓето немаат KPI, супер, прашај се дали ти имаш KPI. Не оди продажба, супер, прашај се дали ти само продаваш добро. Значи, се што бараш од другите луѓе, само прашај се дали ти го правиш тоа за себе или не. Значи,
Само како резиме за сето ова до што зборувавме, сети се дека ниту еден човек не работи за тебе, туку работи за себе. Ниту еден не се буни од спиење за да, не знам, со надеж дека тебе ќе ти продаде повеќе, ти ќе заработиш, ќе купиш куќа, коли, станови, чуда, ќе праеш, ќе опатуваш светот, а он ќе трпи за леп. Значи, секој еден си станува за спиење за себе, секој мотивиран за себе, а ти, како предприемач, треба да одвоиш време, да седнеш со нив, да поразговараш и пази. Паред овото правило не греши никогаш. А тоа гласи 80-20, што значи дека од 100 продавачи, 100% и твои продавачи, 20% ти се топ, останатите не ги бива за... Нема да докажам. Тоа значи следно. И во иднина, како ќе се развива тимот, бројките ќе растат, процентите ќе растат, но процентуално, повторно ќе дојдеш секогаш до истата статистика. А тоа е 20 продавачи ќе бидат експерти, 80 ќе бидат просечни. Но ова нека не те обезхрабрува, тоа значи само дека ќе треба во иднина да се фокусира што повеќе на овие 20%, нека купуваат куќи коли станови, нека растат, нека имаат дупли примања, а за овие 80% уопште немој да се грижиш, само прашај се постепено. Кој од овие луѓе е најслаба карика? Аут. Кој од овие луѓе и понатаму има отпор? Аут. Кој од овие луѓе и понатаму не сака да расте? Аут. Не смееш да си дозволиш луксус да имаш аматери и постојано, постојано згуснуваја знаењето на експертскиот тим. Следна работа што треба да направиш како за резиме на сето ова е да пронајдеш мотивација и да помогнеш да ги остваруваат нивните цели. Ќе се запрепастиш колку луѓето се лојални, колку луѓето едноставно никогаш нема да ти го заборават ова, затоа што повторно сме луѓе. Утре, кога и на некој сака од конкуренција твој да ги вработи и да им дава дупли примања и да им дава дупли подобри бенефити, секогаш ќе им тежи она дека ти си единствениот човек кој што до сега им овозможил да купат нов стан, нов автомобил, да си дозволат некакви си искуства, дека никој домаќински не им водел ваков разговор, дури ни нивните родители, никогаш не ги прашале како си, што правиш, ти треба ли нешто, како се чувствуваш, можам ли да ти помогнам, што можам да ти помогнам. А за крај, сети се и ти си човек, и ти имаш фирма, и ти имаш луѓе од твоето обкружување, сети се само кога последен пат некој те праша како си, добар ли си, ти треба ли помош, како се чувствуваш, можам ли некако да ти помогнам. Значи, ако до сега никој тебе сето ова не те прашал, и ако никој од твоите луѓе ова не ги прашал, искористија оваа прилика за заеднички вин-вин договор и направи топ експертски тим. Затоа што гледај, никој не учи од книга, никој не учи од читање-слушање, туку само учи кога е мотивиран од гледање и од повторување. Тоа значи, ако ти издржиш, ги објавуваш овие резултати, гледај го Перо што направи, гледај го Живко што направи, гледај тимот на овој што направи, и само ги охрабруваш понатаму преку кариерен развој, преку бонус програми, јасно, транспарентно, не задгарап, не само да се чудат, не знаат кои се критериумите, туку јасно, гласно, ова е целта на месецот, овие производи треба да ги продадеме, овие услуги треба да ги унапредиме, олку треба да имаме продажни разговори, олку треба да имаме затворени продажби, олку треба да продадеме просечно, олку ќе заработите вие како тим. Едноставно е, нели? Доколку се уште не си претплатен на мојот newsletter, под ова видео имаш линк. Претплати се, секако дека е бесплатно, но ќе бидеш навремено информиран за секој еден бесплатен тренинг. Се гледаме, се слушаме во следна прилика. Поздрав и довидување. Ти благодарам што одвои време да ме слушаш на овој подкаст. Доколку сакаш да соработуваш со мене, најдоброто место е да се информираш за актуелните понуди е www.aleksandarkoćovski.com и секако немој да заборавиш да се претплатиш на мојот newsletter, каде што исто споделувам бесплатни информации и навремено ќе дознаеш за сите бесплатни онлайн тренинзи.